вам за последен пат председателот на ВМРО ДПМН од импровизираната говорница да се обрати на македонскиот народ. Докато не сака да се обрати, ќе пушта музика да слава за тоа што Христијан Мицковски не сака да се обрати. Народот чека да се обрати председателот на ВМРО ДПМН. На импровизираната бира да им каже дали ќе гласа или ќе одбија да гласа. Овде ка на ова говорница, јавно кажи. Ајде, Христијан, помели! Направете простор, направете простор. Не, тие не враќаат, кофа. Помните ќе дадат една официална изјава. Ставам господинот Христијан Мицковски да даде една изјава во интерес на сите македонци кои ја казаме државата. Зашто го бараме, Христијан? За него го бараме и него ќе го бараме. Направете простор да помине председателот на ВМРО да помине добината. Ајде, молам, направете простор. Ајде, Христијан! Повикај го народот. Пајќа, значи во овој момент, да не се напајќаме, браво, те мола. Сега ни треба сплотување и обединување како никога што сега, а не да се повтори да се караме, значи. Абе има функција, ајде, мола. Ти си тоа говоро да поморе, излегуја, да ни дадат поддршка на нашиот протест за против промена на името. Сега, ти повикувам и останатите што се дома. Да, значи, Драган, ќе се обратат сите. Ајдете овде ќе обратат, ако треба. Абе, или ќе се сплотим или ќе играм играчки. За Македонија се работи. Не прави два пати со ми. Шест недели спецува. Нека не се расправа, местото е тамо за сега. Шаре, те молам, местото е горе. Шест недели. Ни ги украва и панерите, ни ги украва и шаторите, но ние сепак се знајдовме, направивме една вина со палети, со три палети, и пак во таа вина говорим. Срамно ли е некој да се обрати од оваа народна вина? Не сакам да кој... Ајд, зостај, ајд, ајд, излегам. Пета китаро центра вам сакаш да украдеш? Ја го викам да излезе да повлечи народ. Каде е чувството на ДПМН? Што е он? Он е так купијски како теб. Само повеќе крат. Повеќе има функции да крат. И повеќе пета китаро центра да направи. Го повикувам председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски да се обрати од народната говорница. Доколку и на овој повик не се повика.
ќе дадеме некој заклучок македонскиот народ. Затоа ќе ви направиме простор да не се срамите од ова импровизирана бива. Од овде да се обратите на македонците. Не од оградата. Никој ништо нема лошо на историја. Напротив, ќе ме поддржи и со аплауз ќе ви стане. Изгледа председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски не сака да се обрати на македонскиот народ и нека остане таму со камерите на оградата. Овде е македонскиот народ, не е таму. После овој повик ќе биде прогласен од мене како предок. Добро место, Волко. Почитува не присутни пред собранието, да го задржиме нивото на народен отбор што го правиме цела година и половина, да не продолжат да ти пустиме црвен тепи. Може ли? Немоте да молам. Да купиме овде. Овде ка собраниот народ сака да ги слушне сите изјави од сите субјекти. Да не купете црвен тепи. Вклучително и од ВМРО да помене. Овде ка ништо не се слуша сите изјави. Затоа уште еднаш најлјубезно да замолуваме. Председателот на ВМРО да помене. Господи Христијан Мицковски да дојде да се обрати од говорницата на овој ден, кога таму е неизвестно што ќе одлучува и како ќе продолжи нашата судбина. Од тука сите не може да ве слушнат, затоа што овде е македонскиот народ и тука се одлучува за нашата иднина. Сега народот овде кај е во една задоволителна бројка со облете да се работи за работно време, работен ден и шура на тоа. Луѓето не се пуштат од работа и тие што може да излезат за да се бранат од ковината на кој имат право и да не видат на работно место, ги држат таму. Значи, сите тие родолјуби се спречени. Спречени се сите тие кои што го користат автобускиот превоз, затоа што некои автобуси не тргнуваат од почетните постојки. Имаме тука жена која што чекала 2 часа да тргнат приватни 19-ки од последната постојка во Карпош 4. 4 автобуси приватна 19-ка не тргнувала. Тоа го искусивме. Тоа лично јас и Ристо го искусивме пред неколку месеци, кога за еден масовен протест овде не ни да стана приватник број 22. А знаеме, поголемиот дел од тие приватни автобуси со наведените броеви, кој ги вози, кои се собственици. Значи, да не дозволиме да продолжи злоупотребата и замајувањето на македонскиот народ со ефтини трикови, што сите ние веќе одамна ги знаеме. Ова важи за
zasiten od rodnici, zasiten nivni su učestnici i su rabotnici, počuvajte ga i one političke partije što nese na odbranata na Makedonija, što tera politički i drugi agendi za vlast ili za nešto drugo, no ne da go spričat ovoj genocid što deteska zabrzano se svima na Makedonija. Zato moja ta i lična poraka, nojivo ime na makedonski od dobroljubi, slobodoljubi, miroljubi narod, što će ja saka država da je, da se proglasi moratorijum na site odluki, bo nelegitimno to sobranije. Vladata za posleden pad i sobranije to, da si dadat neodpovikljiva ostavka. Do sega ima vreme od 18. septembri, dedeki ne slušat voljata na narodot, narodot sega e veke posledniot čin od svojot otvor na koji što toj ja privzema rabotata vo svoj race. Narodot ki si go privzeme legitimno, na legitimen način, so demokratski i legitimni sredstva svoje to narodno sobranje. Posleden apel do tije nadre, što se vele predarnici, dokolku glasat protiv narodot i državata i za zglasuvanje na ustavnite amandmani, ke im sledi teška narodna kazna i sud, dokolku ne dadat neodpovikljiva ostavka, nema da ima nikakvo lesnuvanje, a nije ke se založime da im bidat od zemeni site građanske prava, ne samo u Makedonija, tuku i nadvor od neja, isto taka i na nimnite naslednici i potomci i konfiskacija na cele od nelegalno steknat imot, kražba što je napravena na države nimot. Ova je početok na našite baranja. Tije baranja nije ke gi sprovedeme koga nema ovde pravna država da raboti u interese narodu ti na državata. Narodot ke go provede pravoto na dostojstven način. Благодарам, се надевам дека опозицијската ВМРО ДПМН ке има доблест и храброст да застане со својот народ, а не да доживееме уште едно изигрување и злоупотреба на народниот глас и народната воља, за што веќе има и најави. Сега не е моје да образложувам, но тоа ќе го кажете понатаму. Благодарам, Ана. Оставка, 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 оставка. Не треба никој овде да се плаши, овде е македонскиот народ. Никој од македонскиот народ не треба да се плаши, па ни нашите пратеници. Овде се најбезбедни, овде е слободна зона и ослободена држава.